Национална и СС линија повелете? Кај нас се згрижуваат жртви кои што се токму во ризична ситуација, значи кога е во ризик нивниот живот и безбедност и животот и безбедноста на нивните деца. Па да сме си искрени, не ни се подобрува состојбата, ни се влошува. Имало ситуации кога насилникот го повторил кривичното дело, сторено во контекст на семејно насилство и повторно добил условна казна, што сигурно испраќа порака и до насилникот дека ваквото однесување е дозволено. Дури кога постои ризик, минимален дека насилникот може да го повтори насилството, должни сме да ги преземиме сите мерки. Пред почетокот на 16-те ден на активизам против насилство врз жената и семејно насилство, кои годинава на светско ниво се одржуваат на крајот на ноември за да се стави крај на молкот и да се подигне свеста, во само прашај правиме пресек на тоа што досега е направено и што треба да се направи. Има уште многу работа. И на страна на институциите кои честопати не се доволно ажурни, и на страна на жртвите кои тешко се одлучуваат да пријават. Случајот во Кочани, каде што жена беше избодена до смрт, само ја потврди тажната реалност дека институциите не секогаш го препознаваат фемицидот како најтежок облик на родово базирано насилство. Со промените кои што ги донесе Истанбулската конвенција и дополнувањето на кривичниот законник се прошири правната рамка, ама сега институциите заостануваат за духот на легислативата. Обвинителството го води овој настан како убиство на свиреп начин, иако жртвата и предходно пријавувала во полиција, а жената најде осуда и во средината во која што живееше. Кривичниот законник препознава посебна околност кога жената е жртва на убиство само заради тоа што е жена и е, иако не е квалификувана како фемицид, но по описот на обележието на кривичното дело може да се квалификува како такво и е отежителна околност, но во овој случај и всушност ова илустрација дека институциите не го препознаваат родово базираното насилство врз жените. Значи, дека овој случај практично е жената била жртва заради тоа што била жена. Колку што слушнавме од медиумите, јас директно не сум запознаена со детали од случајот, но таа пријавувала предходно. Дури и да не го пријавувала како семено насилство, институциите биле должни од она што жената им го кажувала да препознаат дека тука има елементи на семено насилство, дека има елементи на загрозување на сигурност или физичко насилство или како и да е. И тие да ја стават вистинската квалификација на она што таа го опишува како настан и како доживување и соодветно да го процесираат. Практично фактот што таа не дошла и не пријавила конкретно семено насилство, институциите не и дале третман на жртва на семено насилство, што гледаме дека на крај резултирало со фемицид. Во само прашај го објаснуваме патот што една жртва може да го помине. Во Македонија има 7 регионални центри за прифаќање жртви на родово базирано и на семено насилство. 7 регионални советувалишта, а тука се и капацитетите на граѓанските организации. Само прашај го посети кризниот центар Надеж во Скопје, што над 20 години функционира како кризно засолниште. Здраво, Маја. Здраво, Мартин. Ви благодарам што не пречекавте во кризниот центар Надеж. Во секое време. Правиме ли доволно за да се справиме со родово базираното насилство? Ние правиме се што е во наша моќ. Повикот во кризниот центар го прифаќа стручен оператор. Ја сослушува жртвата и дава насоки како понатаму да се тера постапката. Операторот може и во неизвено име да го пријави случајот до надлежните. Национална СС линија повелете? Анонимноста е загарантирана за заштита и безбедност на жртвите. Целта е тие да се чувствуваат сигурни и да знаат дека повеќе не се во опасност. Затоа, не ги откриваме ниту операторите кои комуницираат со нив. На СОС линијата, некои се јавуваат да пријават насилство, други бараат совет. Трети, кои веќе поминале низ најстрашното, сега се во потрага по поддршка за ресоцијализација и реинтеграција. Различни судбини, различни проблеми и предизвици да се помогне. Така, бидејќи кажавте дека предходно никаде не го немате пријавено случајот, односно насилството кое што го доживувате, како прво и основно што ќе ви укажам од наша страна, односно ќе ви упатам случајот да го пријавите во надлежната полициска станица и во Центарот за социјална работа, бидејќи тие се првите инстанции, односно надлежни институции за постапување во вакви ситуации.
Кризниот центар Надеж функционира повеќе од 20 години. Има SOS линија отворена 24 часа, како и за солниште, во кое што може да се престојува до 48 часа, рок по кој што институциите треба да најдат долгорочно решение. Кај нас се згрижуваат жртви кои што се токму во ризична ситуација, значи кога е во ризик нивниот живот и безбедност и животот и безбедноста на нивните деца. Во ситуации, да речеме, кога институциите не работат викенд, попладне, ноќе, додека да се известат, додека да се информираат надлежните, ги сместуваме кај нас. И потоа, секако, вработените во центрите за социјална работа прават проценка, дали на таа жена ѝ е потребно сместувалиште, за колку време и така натаму, па се згрижува во шелтрите за долгорочно сместување, до решавање на проблемот. Во земјава има неколку граѓански организации што работат на оваа проблематика, но законската регулатива честопати им ги врзува рацете. По Истанбулската конвенција постапката треба да се тера до крај и без и доколку жртвата сака да се откаже. Но кај нас се уште се слуша нејзината волја. Значи се уште е доколку жртвата сака. Ако не сака, се прекинува. Клучната порака на Маја е дека не смее да се молчи и мора да се пријави насилството, не само од жртвата, туку и од роднини, пријатели, комшии. Пријавата може да биде анонимна, но е чекор да се спречи најстрашното пред да биде предоцна. Состојбите се далеку од розови. Има неусогласеност на законите, проблеми со менталитетот, со разбирањето на суштината на проблемот, па ако сакате и со професионалноста. Не знам дали да кажам дека се влошува, но не се подобрува сигурно. Не е подобрена се уште, иако ние, нели, во 2017 беше ратификувана Истанбулската конвенција, се направи акцијски план, сето тоа почна да се спроведува. Сепак има многу недостатоци. Се уште јавното обвинителство мислам дека гони само по службена должност, ова е по службена должност, гони само во случај на тешки телесни повреди, значи не во секој случај на семено насилство. Имавме еден податок од 2019-та, последниот, не знам дали има направено понаваму, дека во цела држава, во цела година, само 35 судски предмети за семено насилство постоеле и од сите тие 35 само 7 се со донесена пресуда. Од кој што исто од кој што 7 пресуди, само една е обвинителна, другите се ослободителни, парични казни, опомени и слично. Така што не сме многу подобрени. Треба уште работа за да дојдеме на некое повисоко ниво. Па да сме си искрени, не ни се подобрува состојбата. Ни се влошува, не нешто драстично, но бројките како и секоја година се тука некаде во однос на пријавите за семено и за родово базирано насилство. Иако оваа кампања ја имаме години наназад, очигледно дека не вродува. Со плод пријавите за семено насилство се секојдневни во центрите за социјална работа. Колегите постапуваат, работат со жртвите, но работат и со сторителите на семено насилство. Не субјективно, многу објективно, велам дека се подобрува состојбата и тоа со аргументи, без да ги коментираме бројките, зашто бројките се многу тешки за коментирање и некогаш можат да не наведат во лош правец. Ценам дека со воспоставувањето на новиот систем на следење на родово базираното насилство, и насилството врз жени, и семејното насилство секако, имаме малку по-аналитички пристап во анализирањето на она што го спомнувам континуитет и динамика на насилство, и земаме во предвид пошироко факторите на ризик, кои што многу силно можат да влијаат врз безбедноста на жртвата. Дефинирани се, барем зборувам за полицијата, образци кои што го водат полицискиот службеник, како да ја прави проценката на ризик, како да прави план за безбедност на жртвата. Истражувањата кои што беа правени изминатиот период покажуваат дека 60% од жените во земјава сметаат дека насилството врз жената е нешто вообичаено, што е алармантен податок, иако најголемиот број од жртвите се жени, многу помал број се маши.
И кога работата ќе дојде на суд, имаме проблем. Најголемиот дел од пресудите завршуваат со условна казна. Многу често се случува самите жртви под притисок да повлечат тужба, под притисок да се откажат од постапка. Ако насилникот се заканува по нивниот живот или животот на децата, постои страв кај нив, што е нормално, и во тој случај секако се откажуваат од каква и да било постапка понатаму, за да го решат проблемот до крај. Не е целата вина во институциите. И самите жени, и тоа е оно што и ние постојано го работиме, ги охрабруваме да целиот случај, односно да дојде до решавање на проблемот, да издржат до крај, да бидат похрабри, повеќе самодоверба да имаат, за да можат да го истераат целиот процес до крај. И еден од најголемите проблеми е тоа што ете сторителите не се казнуваат. Следењето на судските постапки, за како течат постапките од пријавувањето до изрекувањето на судската пресуда, покажуваат дека дури и оние мал број на случаи кои завршиле во судска постапка завршуваат со ниски казни или со условна осуда. Всушност имало ситуации кога насилникот го повторил кривичното дело сторено во контекст на семејно насилство и повторно добил условна казна, што сигурно испраќа порака и до насилникот дека ваквото однесување е дозволено и охрабрено, а жртвата е обесхрабрена да понатаму бара заштита во институциите. Од Министерството за внатрешни работи велат дека со ратификацијата на Истанбулската конвенција редовно се прават обуки на полициските службеници за да можат да го препознаат родово базираното и семејното насилство. Кога случајот ќе биде пријавен во полиција, службениците се должни да одговорат и да направат проценка на ризикот, дали е низок, среден или висок. Се проверува историјата на насилникот, дали предходно биле изрекувани мерки, дали тие мерки биле почитувани, дали насилникот поседува оружје. Ако поседува, оружјето се одзема, пошто се прави планот за заштита на жртвата. Тоа што во одреден момент значи низок ризик, многу лесно може да помини во висок ризик по однос на здравјето и животот на жртвата или членови на незиното семејство. Од тие причини, главниот акцент во проценката на ризик е ставен да се следи динамиката и интензитетот на насилството. Што значи тоа? Динамиката. Дали предходно се случувало насилство? Да се следат поплаките, кои што не значат казнено-правен настан, меѓутоа значат индикација дека може да се случи казнено-правен настан. Да се следи историјата на однесување на сторителот. Да се земат во предвид отежнителните околности и фактори кои што го прават ризикот повисок. Дали станува збор за зависник, дали станува збор за лице, кое што се оддава на алкохолизам. И тие фактори сите заедно се ставаат во проценката на ризик. И оттука се извлекува проценката на ризик, која што апсолутно не е бројчана, туку е наративна. Што значи тоа? Дека се предвидуваат можните текови по однос на тоа дали постои во моментот висок ризик по однос на животот, здравјето на жртвата или членови на незиното семејство, физичкиот и психичкиот интегритет на жртвата или членови на семејството, или ризик да се повтори насилството. И во сите случаи ризикот го цениме за висок. Дури кога постои ризик минимален дека насилникот може да го повтори насилството, должни сме да ги преземиме сите мерки. Пријавата може да биде анонимна, може да биде од самата жртва, може да биде од здравствените работници, од вработените во полициските станици, каде што најчесто жртвите се обраќаат. Така да, по било кој основ да добијат пријава, стручните лица од Центрите за социјална работа се должни веднаш да постапат. Рокот за постапување име веднаш и најдосна до 12 часа, да ја исконтактираат жртвата, да направат проценка на ризик и потоа да ги понудат сите оние опции кои што по закон следуваат. Прво што се прашува, дали се прави проценка дали ризикот е низок, среден или висок, и во зависност од тоа се прават и мерки. Доколку се работи за висок ризик, тогаш имаме мултисекторски пристап, се вклучуваат и Министерството за внатрешни работи, Министерството за здравство, и се изготвува безбедносен план за жртвата. Доколку таа не се чувствува безбедна каде што таа живе или каде што би
била прифатена да живее и се понудува сместување. Значи имаме 7 регионални центри за сместување на жртви на семејно насилство, а таму таа добива целокупната психосоцијална поддршка од страна на стручните лица. Доколку има деца со себе, се прави преместување на децата во училиштето, каде што се наоѓа регионалниот центар за сместување на жртви на семејно насилство и се работи со неа. Значи, доколку таа смета дека насилството, сторителот би можел повторно да го повтори, дава согласност центрите за социјална работа да отпочнат постапка за изрекување на времени мерки за заштита од сторено семено насилство. Една од влезните врати кога станува збор за семено и останати форми на родово базирано насилство е и здравството. И во таа насока, еден од чекорите е пружање на здравствената услуга. Тор чекор е пријавување до центрите за социјална работа, а потоа се повикува и полиција, односно е задолжително пријавувањето до полиција. Понатака во постапката е и гонењето на сторителот, односно контактирање на обвинителството. Доколку при приемот во здравствената установа се констатира дека станува збор за жртва на сексуално насилство, тогаш ја препраќаме во постоечките 3 центри за жртви на сексуално насилство. Во продолжение, како охрабрување до сите жени, ја гледаме вистинската приказна за Марија, која успеа да излезе од кругот на насилството, откако реши дека повеќе нема да молчи. Околу 3 месеци пред да заминам од дома, седев и гледав нешто на телефон, кога ми удри шлаканица. Што е? Што се случува? Го прашав. Ми удри пак, паднав. Потоа се сеќавам како ме влечеше по земја и дека по некое време успеав да се јавам скришно во полиција. Ама кога дојдоа не можев се да им кажам. Се исплашив да не се разбесни уште повеќе. Сакам да ја раскажам мојата приказна за тоа што не сакам никој, никогаш да се чувствува така, како да нема помош. Има помош. На почетокот бев многу заљубена во него. Ми кажуваше дека ме сака, дека не може без мене. И работите почна вистински да се покажуваа дури кога се земавме. Види се каква си, идеалишта не знаеш да испеглаш. За ништо ни ти го бива ручеков. Ке се изнервираше и ке почнеше со викање, кршење по дома, тепање. Се сеќавам дека ноќта по последната расправија плачев со саати. И тогаш нешто во мене се смени. Си помислив, сакам да излезам од овој круг. Сакам да живеам, морам да најдам помош. Утре дента се јави во една женска организација, ми кажа дека можат да ме скрижат и да ме сместат на сигурно место каде што нема да може да ме најде. Во Центар за жртви на семејно насилство, каде што можам да останам 3 месеци и може да се продолжи за уште 3. Ме утешија, ми кажа дека има помош. И бесплатно лекување, и советување со психолог, и социјален работник, и помош за редовно школување на деца, и бесплатна правна помош, и поддршка после за да се најде работа. Побарав помош и од Центарот за социјални работи. Оттаму дојдоа со мене во болница, ме прегледа доктор и психијатар и напиша дека имам модрици и психички нарушувања. По некој ден пак отидов, изборував со правникот и се решив. Решив да го пријавам сопругот за физичко и психолошко насилство. Вработените во центарот поднесоа барање до судот за изрекување привремени мерки за заштита. Се смести во засолништето и останав таму 2 месеци. Е таму си дојдов на себе. Ми се избистри главата. Ми се врати силата. Потоа се врати во родниот крај каде што живее мајка ми. Се пријави во една организација која им помага на жени како мене да најдат работа. Од секогаш многу сакав да правам сладки. Најдов работа во сладкарница, добро ми одеше. Побарав помош да почнам собствен бизнис. И ми успеа. Ополека почна да се отвара еден друг живот и сега живеам слободно. Има помош за живот без насилство. Големо прашање е дали насилството се препознава. Да, сите се согласни околу физичкото насилство. Меѓутоа, насилството може да биде и психичко.
Економско, кога се спречува или ограничува можноста да се остваруваат приходи. Сексуално насилство, сексуално вознемирување преку интернет, присилен абортус. Од друга страна, институциите не секогаш си ги знаат надлежностите. Например, здравствената услуга за жртва на родово базирано или на семено насилство треба да биде бесплатна. Но во реалноста тоа не е секогаш случај. Согласно протоколот за меѓусебна соработка, да, здравствените услуги, да речеме, не треба да се наплатуваат на жртва на семено насилство, иако кај нас се случувало да кога ќе донесат некоја жртва која што треба да се сгрижи, кажуваат дека платиле здравствена услуга, односно лекарски преглед. Баш нас ни беше чудно како е тоа можно, зарем здравствените работници, оние матични лекари не знаат дека не треба да наплатат на жртва. Се случува. Треба да не се наплаке, но се случува да се наплаке. Не секаде и не секогаш, пак ќе кажам, меѓутоа има случаи. Од Министерството за здравство се децидни. Здравствената услуга за жртва на родово базирано или на семено насилство не треба да се наплатува. Кога жртва на семено насилство ќе дојде во здравствена установа, најбитно и прво што се прави е спасување на нејзиниот живот. Тоа е итна медицинска помош, односно итна здравствена услуга која што и се нуди. По прегледот кој што го добива, се документира случајот и се издава лекарска потврда за состојбата нејзина. Понатака се продолжува со третман и со терапија и се пристапува кон советување и психосоцијална заштита. Насилството се пријавува лично во полициска станица, по телефон или тоа го прави здравствената установа каде што е примена жртвата на родово базирано или на семено насилство. Кога жртвата доаѓа во полициска станица да пријави насилство, тоа значи дека престанал моментот на насилство. Не станува збор за акутно насилство. Во тие случаи, ставот на Министерството е дека најдобро за жртвата ќе биде записникот и разговорот да го води инспектор кој што е специјално обучен за работа со ваква категорија на жртви. И тоа е добро, затоа што обезбедуваме повисок степен на заштита на жртвата. Тој инспектор понатаму го води целиот случај. Тој инспектор првично го обавува разговорот и понатаму комуницира со јавниот обвинител, со Центарот за социјални работи, обезбедува подршка, помош, се прави планот за безбедност на жртвата, се запознава жртвата на соодветен начин. Униформираниот полициски службеник генерално го имаме тогаш кога се случува акутно насилство и кога жртвата се јавува во полициска станица и бара помош. И тогаш, поради бројноста на униформираната полиција, првиот одговор го дава униформираната полиција. Целта е да спречиме насилство, да го заштитиме животот и личната сигурност на жртвата. Во само прашај ги прашавме граѓаните дали знаат што е тоа родово базирано насилство, дали умеат да го препознаат, дали воопшто знаат каде да пријават. Дали знаете што е родово базирано насилство? Не. Дали доколку слушнете во вашето мало или комши и пријатели за семено насилство или за насилство во жена би пријавили? Да. Дали знаете каде треба да се пријави? Па има некој центар за тоа, за пријавување, би се пријавила таму. Полиција? Па и полиција. Имаме ли проблем бидејќи во ноември се одбележуваат 16 ден активизам против насилство во жените? Што сметате, за често не е во Македонија, го има? Го има и за често не. Родово базирано насилство. Па да, некој на пример некој да трпи малтретирање од некого врз база на пол. Пример, да жените ние од мажите, дека не сме поспособни да не малтретират или обратно, и жените, мажите. Дали е само физичко или има и други форми на насилство? И други форми, и психичко малтретирање со зборови, значи. Ако слушнете во вашето мало дека некоја жена или во семејството се случува насилство, дали би пријавила и дали знаете каде? Па би пријавила, меѓутоа не знам каде. Каде се пријавува? Баш ме интересира да добијам информација. Дали знаете дека Македонија има центри каде што може да пријавите или се разбира полиција? Да, во полиција, например, за центрите не знам, не сум информирана. Сигурно би пријавил, дури и ако сум помогучен, си би го претепал. Дали знаете каде да пријавите? Полиција. Насилство врз жена, врз женскиот пол претежно, пошто маж, не треба маж, затоа што
да не е појако од него жената, и чути, и трпи цел живот и така. Има ли во Македонија насилство во жените, што сметате? Има. Зголемено или намалено? Па би се чини зголемено. Дали знаете каде треба да пријавите? Па прво во полиција, па потоа институциите ќе кажат кај треба и што треба. Реагираат ли институциите според вас? Не би се сложила, не е баш многу. Би требало малце институциите да се позанимаваат особено што поприлично има работа на социјалните мрежи кои што говорат дека постои такво нешто. Лично не сум бил сведок на таква работа. А би пријавиле доколку сте сведок? Па да. Македонија е етнички шарена држава. Искуството на кризниот центар Надеж покажува дека најголемиот дел од пријавите се од припадници на македонската етничка заедница, па следуваат ромската и албанската, што се толкува дека е резултат на традицијата и на културата. Од друга страна, стигмата и стравот од осуда се подоминантни и поизразени во помалите населени места. Центрите за социјална работа, иако се доста критикувани, морам да кажам, се сензибилизирани. Најголемите пријави ги имаме во Скопје, како најголем град во државата. И сега за во помалите градови, самиот начин на живот, самото тоа што тие се познаваат меѓу себе, доведува до тоа да жртвите не се охрабруваат многу да пријават. Но каде да имало пријава се постапува и најчесто кога имаме сторено насилство во еден од помалите градови, доколку е потребно сместување, се оди во друг регион, токму од овие причини. Сите соработуваат меѓу себе, значи си имаат начин на комуникација, центрите за социјална работа помеѓу себе, така да мислам дека законите се ригорозни и во однос на казните за непостапување. И секогаш се постапува веднаш, во рокот 12 саата, но во согласност со тоа што жртвата ќе го побара, бидејќи да напоменам дека никој не може да покрене постапка без согласност на самата жртва. Може би психичкото насилство што жените го трпат, не го детектираат дека е психичко насилство и не го пријавуваат, па тоа потоа прераснува во некое тешко физичко насилство, па доведува и до фемицид. Па треба повеќе да имаме зголемување на јавната свест дека имаме семено насилство, дека не е само насилство доколку некоја физички претепана, бидејќи согласно измените на законот и демнењето, следењето, пишувањето пораки по телефон за каните, сето тоа е семено насилство. Но нашиот менталитет е си уште и напишал порака, тоа не е ништо. Да, тоа е еден чекор за да се продлабочи семејното насилство. Од 2019-та до 2023-та година во земјава се регистрирани 20 случаи на фемицид, покажуваат податоците на надлежните. Во продолжение гледаме неколку факти поврзани со родово базираното насилство. Од 2019 година до октомври 2023 година се регистрирани 20 случаи на фемицид. Фемицидот е на екстремна форма на родово базирано насилство и се дефинира како убивање жени затоа што се жени. За период од 3 години се поднесени 17 кривични постапки за фемицид. Прв чекор за пружање здравствена услуга е итната медицинска помош и пријавата дека станува збор за физичко или психичко насилство. Втор чекор е пријавување во Центар за социјална работа, а потоа се повикува полиција. Пристапот до здравствени услуги за жртвите на семено насилство и останати форми на родово базирано насилство е бесплатен. Поплаката поднесена до Министерството за внатрешни работи представува силен индикатор дека постојат можности за загрозување на правните норми. Пријавата доаѓа кога жртвата трпи насилство и се исполнети сите елементи дека станува збор за кривично дело. Ви благодарам што бевте со нас во уште едно издание на Само прашај.